Тие продавачи на голема на патриотизам и магла, на национализам, со кој и се одржуваат на власт. Па и некои така наречени опинионисти, овај, новинари од Приштина, па некои и од Тирана, дека повикуваат на обединување на Албанците, да се обединат Албанците во Македонија. Што за тоа стои? Па ти, ако се обединат Албанците, тоа значи целта е против некого, нели? Да се обединат, да се борат. Па тоа, а што ако се обединат и Македонците? Та размислуваат ли? А нели се случи сега? Прв пат се случи, нецелосно се обединија Македонците и на парламент обезбедија да солидно мнозинство и тоа више никогаш нема да се напушти, јер и СДСМ излезе, ако приметивте, излезе со платформа дека во иднина, кога ќе стане збор за меѓуетничките односите меѓу Македонците и Албанците, да опростиме, независно. Реалноста е тоа. Реална опасност, реална шанса,